Штипската полиција доби пријава и работи на случај во кој брутално е ограбен мртовец. Според полицијата, морбидниот криминал се случил викендов, а жртва е почината возрасна жена. На 25 јули, во 11 часот и 12 минути, во Савара Штип било пријавено дека ноќта на 24-ти помеѓу 25 јули во градската капела во Штип едно лице одзело златен накит од починато женско лице. Увид на местото извршила увидна екипа на Савара Штип. Се работи на расчистување на случајот. Велат од полицијата. Според извори на телевизија Стар, една од обетките била очигледно насилно откината од едното уво, што укажува дека некој во кражбата делувал бргу, но и панично. Случајот го одложил погребот на Штипјанката, што семејството дополнително го растревожило. Најпревен смрт, потем кражба, а на крајот и долга процедура. Сепак, случајот од пред неколку дена за нашите соговорници не е прв, бидејќи реакции за кражби на свежо починати имало и порано. Дали ова криминалците ќе ги сопре во намерата е неизвестно, но веќе е јасно дека освен живите, од раката на крадците страдаат и починатите. Очигледно, спас од нив нема ниту на овој, ниту на оној свет.